Zdravo, dragi učenički in učenci. Hallo, liebe Schülerinnen und Schüler. Jaz sem Gordana. Ich bin Gordana. In danes vidim vašega nastavnička kirmanski jezik. Na današnji čas, ko se zapoznajamo, so brojevide. Od 1 do 20. Brojevi na kirmanski se vika calen sega in v ponatomošnji tip na prezentacijata от секој збор ќе можете да ви го видите неговиот изговор. Ајде да започнеме. Прво ќе ги разгледаме броевите од 0 до 10. Бројот 0 на германски се вика 0. Бројот 1 на германски се вика 1. Бројот 2 на германски се вика 2. Бројот 3 на германски се вика 3. Бројот 4 на германски се вика 4. Бројот 5 на германски се вика 5. Бројот 6 на германски се вика 6. Бројот 7 на германски се вика 7. Бројот 8 на германски се вика 8. Бројот 9 на германски се вика 9. И бројот 10 на германски се вика 10. Ајде да ги повториме броевите 0 до 5 заедно. 0. 1. 2, 3, 4, 5. Браво, другарчине. Ајде да ги повториме броевите од 6 до 10. 6, 7, 8, 9 и 10. Ќе ги прочитам броевите од 0 до 10 уште еднаш. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Кога ќе го гледате видеото, ќе ве замолам да го запрете тука на момент и броевите да ги запишете во вашата тетрадка во германски јазик. А сега продолжуваме понатаму. Едно подсетување е да кога ќе ја сретнеме буквата Х во средината од збора, не ја читаме. Броевите 11 и 12 се различни од броевите 13 и 19, а пред да видиме зошто, да се запознаеме со имињата на 11 и 12. 11 на германски се вика 11, а 12 се вика 12. Повторете по мене. 11, 12. 11, 12. Браво, другарчине! Продолжуваме понатаму. Кај броевите од 13 до 19 се кажува прво единицата, а потоа десетката. По продолжение ќе ги разложиме овие броеви и ќе извлечеме уште едно важно правило. Па да продолжиме. Бројот 13 се состои од броевите 3 плюс 10 или на германски 13. Повторете по мене. Драйцен. Така е, другарчиња. Бројот 14, но пред него, важното правило е дека броевите во германскиот јазик секогаш се пишуваат заедно, односно слеано. Бројот 14 е збир од броевите 4 плюс 10. Или германски 15. Повторете по мене. 15.
Ajde ušte jednaš. Pijacan. Brojot 15. Разбира от проявите 5 плюс 10. Или на германски 15. Повторната помена 15. Айде още еднъж 15. Да ги повторим и двата броя още еднъж 15. Браво, другарчина! Продължуваме понатаму. Наред е броят 16, който исто така е спира от проявите 6 плюс 10, меѓутоа, крајново треба да внимаваме, бидејќи во бројот зехцен се отстранува буквата S од зекс заради полесен изговор. Ајде повторете по мене. Зехцен. Уште еднаш. Зехцен. Така е, другари. Продолжуваме понатаму. И тоа со бројот 17, кој што е збир од бројевите 7 плюс 10. Или на германски зипцен. Забележувате повторно дека имаме правило и за овој број. А тоа гласи дека се отстранува N од бројот 7 заради полесен изговор. Повторете по мене. Зипцен. Ајде уште еднаш. Зипцен. Следните броеви се броевите 18 и 19. Бројот 18 е збир од броевите 8 плюс 10. Или на германски 18. Повторете по мене. 18. Ајде уште еднаш. 18. Бројот 19 е збир од бројевите 9 плюс 10. Или на германски 19. Повторете по мене. 19. Ајде уште еднаш. 19. Да ги повториме двата броја уште еднаш. 18. 19. Така е, другарчиња. Браво! Стигнахме до бројот 20, кој што на германски се вика 20. Повторете по мене. 20. Ајде уште еднаш. 20. Браво, другарчиња. Со ова дојдохме и до крајот на денешниот час. Вашата задача ќе биде да ги решите следните задачи и резултатот да го напишете на германски јазик. Се надевам дека ова час ви беше интересен. Доколку е така, продолжете да следите наставата по германски јазик. А до тогаш, чуус!